Еден голем дел од луѓето во Македонија, што смета дека овој договор не е најсречното решение и така на тоа, не се непријатели на Македонија. Не се луѓе за кои што може да кажеш дека тие се предавници или дека тие намерно саботираат членството на Македонија во НАТО и Европската унија. Напротив, тие веруваат дека можело да се постигне подобар договор. Јас спаѓам во групата оние на кои што сметам дека ова е фер договор, дека ова е договор кој што во овој момент можело максимум да се добие во разговорите со Грција. Во таа смисла апсолутно останува правото на сите оние и во Македонија и во Грција кои што сметаат дека на поинаков начин можело да се реши проблемот. Меѓутоа, се уште останува проблем. Никој не им пречинив, на некој начин, сега, како ви кажат, македонската опозиција и грцката опозиција нека излизат со подобар предлог. Нека излизат со попаметен предлог во однос на решавањето на проблема. Затоа е потребно во Македонија да, во овој период, ми се чини дека е многу важно, да се обидиме да разговараме со рационалните аргументи